95% од трговскиот простор во Штип Сити Мол е издаден, а за останатиот дел се преговара, изјавија денеска од менеджментот. Во тек се завршните активности на завршните работи на големиот и најмоден трговски центар во Источна Македонија. 95%, може да кажам дека 95% од молот, од вкупниот капацитет е издаден. Во јавноста се шпекулираше за тоа кои се брендови ќе бидат присутни во новиот мол во Штип, а имињата денеска и официјално беа кажани. Од брендови ќе ги набројиме Кипе, како супермаркет, Елцева и Кики за текстил и Синсеј, од групацијата LPP, Спорт Вижен и Реалити Спорт за спортска опрема, парфимерија Шатци, ДМ, Браш, Офис Плюс, книжарница, Метро, од Фуд Корнер од Бравија, закотвена храна и брза храна, Донер Стейшн, Фламинго Палачинки, Игротека, со детско капче, Клик, како Нокен Клуб. Штип Сити Мол се простира на површина од 12.750 метри квадратни и неговата изградба вреди 12 милиони евра. Официјалното отварање е закажано за крајот од идниот месец.